Во продолжение на News Flash, Роберт Егер бил собственик на клуб, но пред 20 години основал Народна кујна во главниот американски град. Кујната на оригинален начин ги помага и ги храни бездомните. Во следниот прилог како храната, па дури и остатоците се драгоцени. Во оваа кујна во Вашингтон дневно минуваат 2 тона храна. Се подготвуваат околу 4500 оброци и се доставуваат до центри за бездомните, за зависници од дрога, за постари лица. Роберт Егер дошол на идеја да ја основа DC Централна кујна, кога како доброволец разнесувал храна за бездомните. Цел живот работам по ресторани. Таму фрламе доста неупотребена храна, добра храна, со неја може да се прехранат многу луѓе. Кујната готви јадење од неупотребено месо, зеленчук и други состојки, што секојдневно се собираат од рестораните, хотелите, болниците, универзитетите. Кујната дава и часови по готвење за невработени, бивши затвореници, постари лица кои бараат хонорар на работа. Майкл Роб продавал дрога. Пред 2 години го завршил курсот за готвење. Научив како честно да заработувам. Тоа многу ми значи. Во кујната помагаат доброволци, околу 8000 годишна. Студентката Кортни Ранери е една од нив. Одлично искуство. Се приклучив бидејќи сметам дека е одлична кауза и организација. DC Централна кујна веќе 20 години е истакната организација. Често доаѓаат посетители од странство, како овие од Индија, да видат како функционира. Егер сонувал да биде собственик на голем ноќен клуб, но не жали што се откажал. Вели кујната е неговиот клуб, каде им помага на луѓето со храна наместо со музика.